Поради наметнатите правила од Светската карате федерација за ограничување на бројот на учесници по категории, кои ќе важат од 1 јануари 2018 година, во Лајпциг се пријавени и ќе настапат рекордни 1384 натпреварувачи од 351 клуб од целиот свет. Македонската репрезентација ја сочинуваат 27 каратисти, кои се меѓу првите 50 на ранг листата на Светската федерација и за нив сите трошкови ги плаќа Карате федерацијата на Македонија. Во составот на нашата селекција се и штипјаните: Емил Павлов, кој ќе настапи во категорија минус 60 килограми, Сашко Патаклиев во категорија минус 84 килограми, Жарко Арсовски ќе настапи во категорија плус 84 килограми, Јована Ѓоргиева во категорија 55 килограми и Бојана Манева, која ќе настапи во категорија минус 68 килограми. Ова ќе биде убава можност на нашите каратисти да изборат подобри позиции за настап на Олимписките игри во Јапонија, а по Лајпциг следуваат турнирите во Истанбул на 23 и 24 септември, Ротердам на 7 и 8 октомври и на Окинава на 25 и на 26 ноември.